Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден, Владико, Владиката Пимен го имаме на линија. Дали се слушаме, нека ни се срекни великденските празници, честит Великден, како сте? Ало? Повелете, се слушаме сега. Добар ден за многу години. Добро е, полека, се припремаме за овој последен ден од Великиот пост, да го завршиме со воскресната литургија. И тоа ни е за денес. Господин Стефан кажа да си останат дома и да го слават Великден во собствените домови, да бидат безбедни, да ги почитуваат мерките кои што стручни лица, експерти, луѓе кои што го знаат тоа, ги смислиле, ги препорачале, и тоа се со цел да не заштити од оваа болест, од оваа зло, и да се молат сите да бидат во што подобра кондиција, полицијата, здравствените работници, армијата кои што работат на наша заштита. Што ќе се случува, како ќе биде тоа што ќе се случува вечер во црквите, како ќе се одиваат литургиите, ќе има, и вие имате некој план безбедносен, свештеници колку ќе бидат присутни во црквите, како ќе се изведе тоа? Онака како што и минатиот викенд функционираше, значи се одржуваат редовно богослужби, скоро во сите цркви ни за цела наша држава на Македонија, но на службите присуствуваат само одреден број на свештеници, односно братството од секоја црква, оние цркви каде што има еден свештеник присуствува само тој, и некој за да може да одговара на певницата, нешто, дали ке тоа некој од кисарите или од певците, за да може да каже на Ареманин, на оние прозби што ги вознесува свештеникот. Оние поголеми цркви што се каде што има повеќе свештеници, братство од неколку свештеници, ќе бидат легиони распоредени, како ќе биде тоа, дали ке служат двајца или тројца, другите ќе бидат на певница, затоа што народ нема да може да дојде овој пат на Воскресението Христово. Верувам дека сите ќе бидат послушни, особено за оние луѓе кои се декларираат како верници, кои го практикуваат духовниот живот. Верувам дека знаат добро што значи да се има послушание, да се живее во послушание, и кои се плодовите на послушанието. И верувам дека ќе не послушаат сите, почнувајќи од неговото блаженство архиепископот господин Стефан, која даде таа препорака и таа замолница, да речем повеќе, отколку препорака, да се почитуваат мерките на полицијскиот час и луѓето да не доаѓаат во црква додека трае ова пандемија. И ние сите останати митрополити и епископи на Македонската православна црква стоиме на истиот став, сите сме едномислени, сите тоа го поречуваме и го наложуваме на нашите духовни чеда. Секако и свештенството, своите духовни чеда ги замолува да останат дома, да не го прекршуваат, да не ги прекршуваат овие мерки на безбедност, затоа што ова е Великден, на кој што верувам дека сме наединствени во молитвата, затоа што сите молитви се насочени за што поврзо да помине ова зло во кое што се наоѓаме, за да можеме да се вратиме на нормалниот тек на живот. И не само меѓу христијаните, туку и сите оние вери во светот, мислам дека имаат само една единствена молба кон Господ во овие денови, а тоа е што поврзо да се надмине. И црквата ќе треба да живее со оваа ситуација и во тој период после короната, кој ќе намали, дај Боже, таа дистанца ќе биде потребна. Мислам дека ќе треба повеќе онлайн литургија, онлайн комуникација со верниците. Ова дигитално време тоа го овозможува. Владико, да ја прашам по историјата на црквата. Имало ли ваква ситуација? Црквите да бидат отворени, а верниците затворени. Имало епидемии, пандемии, меѓутоа вакво нешто, и посетување и почитање не сеќавам дека. Не би можело да се каже дека некојаш црквите биле, да може би и веројатно биле затворени црквите во некој период, да речеме, се семенувале
и на верни власти на овие простори. Значи, некогаш може би и наложували да нема и прослава на Великден, да во еден период да бидат затворени црквите. Но, се слагале по куки, по други... Се организирале верниците на поинаков начин. Мегутоа, вака верниците се затворени, тоа сакав да го кажа. Мислам дека немаме некое сведоќство за тоа дека било дозволено на некогаш и дори во време на најголемите пандемии на чума и колери кога биле. Немаме некое сведоќство дека преку црквата се проширило за тие пандемии, но од една страна, но од друга страна немаме ни потврда дека важиле некои вакви услови, вакви полициски часови. То сметам дека и ова е нешто поново мерка на крештата. Полициски часови како мерка не верувам дека постоеле порано, како се спроведувале тие, како се информирал народот, така да. Јас знам, Владико, дека личното присутство е најдобро во црквите заедно со свештениците, меѓутоа тоа онлайн комуницирање, тоа дигитално комуницирање, како што ни станува, сега да не ја тривилизирам до краја работата, меѓутоа како што ни станува пракса да купуваме не директно во продавница да влегуваме, току да правиме нарачки дигитални, така ќе треба во иднина да се спречуваат, со цел да се спречуваат вакво ширење на најразлични вируси, ќе треба и црквата да се прилагоди. Црквата може на све да се прилагоди, може некои делови од богослужбите да одат на онлайн. Да речем, но литургијата не може да биде онлайн, секоја затоа што луѓето не се само публика, верниот народ не е само публика, туку е активен учесник во светата литургија преку тоа што преку причествување. Се можеме да направиме, освен да нарачаме преку интернет или онлайн, да нарачаме причел да ни се донесе дом. Така да, тоа нема да функционира, но ако потреба, ќе треба да најдеме некој начин, можеме да се служи почесто па во помали групи, да се организира причествувањето на онлайн, никако не може да биде литургијата. Причествувањето предизвика голема внимание, голема дебата во јавноста. Што е посилно? Вербата, верата е посилна од болеста, со една лажичка да се причестуваат, црквата остана на тоа, па имаше коментари, до сега никој не се разболел од причестување, напротив, тоа го прават верници за да оздрават. Господ е чисто и не може никого на никого да му пренесе болест, да разболи. Еден свештеник тоа го имаше изјавено. Кој е вашиот став околу тоа? Секако, како православен свештеник, стават, кажем, тело православно свештенство на секој православен христијан, е дека ние се причествуваме со телото и крвта на нашиот Господ и Бог и Спасител Исус Христос. Да, веруваме дека Господ Бог е совршен Бог и имаме што ни го дарува нашето здравје. Не веруваме ние во некој болежлив Господ кој би се заразил, инфицирал од лажичката, па потоа би ни инфицирал и нас со неговото влегување во нашите тела, преку лажичката. Мислам, тоа е прашање на вера на Христа. Вчера споменав и тоа дека еве може да се најде начин, дека ова е сепак времена мерка и затоа ние не отстапуваме од традиционалниот начин на причествувањето, кој е апелираме до луѓето да имаат едно воздржание, да се распоредат по помали групи на помали цркви за ако веќе треба да се причестат или да почекаме во еден период да се смири ова тикот на пандемијата, па потоа да се вратиме во нормален тек на живење. Доколку се случи да потрае пандемија со месеци, кога веќе се прекршуваат и оние правила за редовно причестување, кога мерките би биле подолги отколку што трае времето на меѓу две причествувања, тогаш ќе треба да се вратиме малку низ историјата да видиме како се решавало тоа во раните векови, кога се давало на рака причествувањето, било многу понепосредно, пред да се појави лажичката, пред да се стави во употреба. Но верувам дека е времена мерка, дека нема да трае нешто многу, за да треба да правиме некои промени и затоа не ни инсистирам да се промени тој начин на причествување. На друга страна, толку стана фамозно тоа лажиче што допред да го дадеме ние сообщението како Македонска православна црква дека ќе се задржиме на стариот начин на причествување и дека
не можеме да го отвратиме народот од причествување, затоа што тогаш црквите би ги направиле музеј. Пред да го објавиме тој проглас, ќе речам, бевме на чифто, знаевме дека 5G-то не е најголемиот проблем, само за тоа се зборуваше, дека 5G-то е предизвикувачот и уништувачот на човештвото и на короната. А сега веќе полека-полека лажичката стана на сериозен конкурент на тоа тврдење за 5G. И сега имаме да се доаѓаме во една ситуација во која што сите оние кои се смејуваа со народот кој наседнуваше на таа приказка дека поради 5G-то се појавила пандемија, сега имаме една ситуација во која што истите тие што ги омаложуваа и што веруваа во таква работа, сега тие застануваат на линија на тоа дека лажичката е најголемиот проблем и се доведе до таква ситуација, дори да почне да се мразиме, да се напаѓаме, да се вреѓаме во овие денови. Значи, во време кога треба сите да станеме смирено, да ги почитуваме правилата и да секој собствено разум да постапува, да послуша, да прифати препораки. Се ние почнуваме да се тепаме меѓусебно на интернет. Не дай Боже, да се пушти наеднаш оваа ситуација, па на улица ке треба се тепаме кој... Да, не дай Боже. Како е хистерија за владија меѓународ, тој акумулиран не. Верувам дека ќе помине уште ден, два, трае тоа. Великденските празници ќе поминат без причествување на вредниот народ. После тоа, веќе, мислам дека ќе спласне таа тензија и дека ќе се вратиме во една нормална и дека ќе видиме дека лажичката не била причина за ширење на пандемијата и дека ќе си подадеме рака повторно и дека ќе излеземе од овие акумулиран гнев едни кон други. Лажичката, се пошегуваме, ке беше ако е произведена во Кина, како предавателите за 5G на Huawei. Владико, за крај порака, да си го честитаме празникот и да привршуваме полека, се подготвувате вие за вечер. Да, веќе, ја слушам камбаната во двор, почнуваме ние со Василиевата литургија, последна од овој циклус на празнувањето на Великиот пост. А потоа вечер веќе во празна црква, но не толку празна, затоа што во манастирот се гасува во Свети Антон и Свети Георги во Ново село, гости на владиката Јаков и братството, па ќе служиме заедно, ние сме 7 души тука кои во братството постојано служиме во тој состав и почитуваме тоа правило и на карантин, без излегување и без мешање со луѓе. Така ќе биде и вечерва, ќе прославиме Воскресението Христово. Ќе биде ова, може би току сигурно ќе биде еден Великден за паметање. Мене ќе ми остане во сеќавање Великден, затоа што после 15 години за прв пат ќе бидам во Македонија на овој празник. Празник Великден со толку малку народ ќе ме врати во спомените во детството, кога сум модел како малечев со моите родители во црква, во Ресен, кога се собирале 10-15 луѓе на тие воскресни богослужби. Знам дека и тогаш ништо не ни фалеш, дека навистина многу повеќе го чувствував празникот, со една поголема радост го чувствував празникот, затоа што сите меѓусебно се знаевме, таа мала група на луѓе кои одевме таму, и секој на секој во срце му честиташ. Да потоа веќе, после оние омасовување на прославите на Велгине, веќе и во совлегувањето во клирот, да си повеќе сконцентрира на тоа како ќе биде цела служба и да му сугоди повеќе на народот, отколку да се задржи тој лично се однос со Бога преку службата. И еве, тоа ќе биде наистина да убаво чувство денеска и овие предходни два дена, оние богослужби на читањето на Собралните Евангелија, изнесувањето на крстот и оплакувањето Христово го направите во така во тој круг на луѓе и наистина ќе беа прекрасни, верувам и вечер ќе биде истото. На луѓето кои ќе останат дома, им препорачувам да ги почитуваат препораките, да го почитуваат и оној апел што и владиката Агатангел го имаше, но и повеќе свештеници по пати, и верувам дека и повеќе заедници
од манастирите и парохи и од нас епископите, го упатија до верниот народ, веќе кога ќе има оние онлайн некои преноси од различни места, или кога ќе ги чујат камбаните, ако не се можност да гледаат некои преноси на Великденската богослужба, да со радост да застанат на нозе, да го испеат Великденскиот тропар, Христос воскресе, да му ги посветат тие први минути од воскресението на Бога, благодарејќи му што, еве, не запазил до себе и што побрзо да ни, и да се помолат што побрзо да не одмине ова зло, а потоа да се посветат онака како што и наложува црквата, да се посветат едни со други во љубов ближните меѓусебно, затоа што секој ќе биде во кругот на своето семејство и може да му посвети внимание и љубов воскресенска и на својот најближ. Благодарам владиката Пимен, митрополит Европски. Со ова го завршуваме денешното издание на емисијата Стадион. Стадион. Емисија за вашата вистина.